Што треба се смени? Премиерот треба да смени луѓе кои што сега се на раководни позиции, кои што се одговорни за оваа тема, почнувајќи од Министерот за правда, да постави совесни луѓе. Значи само треба да седнат луѓе совесни што ја сакаат својата држава и што го сакаат својот народ и што не се подлежи на корупција. Иначе ништо не може да се смени. Само прави луѓе на право место. Да дојде некој министер кој што ќе слушни што е проблемот, ја више и врапчињата го знаат кој е проблемот со извршувањето. Сметате дека има луѓе подложни на корупција кои го спроведуваат сето ова и останато 20 ова со години на нас тоа? добро што еве извршителите се освестиле, се извинувам може не знам дали е добар, се освестиле што после 20 години сватиле дека нешто не е во ред. Ја уште порано на дебатите и со другите извршители сум кажувал, чекај бе луѓе, вие сте правници. Кога доаѓа крајјаниот кај тебе, кога зема, ова сум го зборил пред 10 години, кога гледате дека за 500 денари му земаш, тогаш поголеми беа сумите, тогаш каматата одеше без све, сега барем нешто направивме каматата кога ќе достигне висината на главниот долг да не оди погоре. Му кажам, вие сте правници, вие сте луѓе исто, валда имате душа во себе. Кога ќе видиш дека за 1000 денари 20-30 му земаш на крајјаниот и ти земаш добри пари, да речеш чекај бе, не ми се сладки овие пари, гревата, сите ние сакаме пари, кој тој што не сака. Меѓутоа кога гледаш дека некого го утепуваш за да земеш, а да не реагираш, а си на врвот на државата, на пирамидата, тоа е стварно жално. Значи да се повторам, прави луѓе да дојдат луѓе кои што и мислат добро на оваа држава. Зашто гледате, ако се смени овој министер, да дојде друг министер кој што исто, овој 2 години слуша, валда тие околу него, да се равчисти по министерствата, корупцијата треба да се равчисти, да дојдат луѓе совесни, кои што ќе имаат душа, народно кажано, кои што ќе имаат малце душа во себе, малце одговорност, кога ќе дојде граѓаниот кај себе кај него да го резерва проблемот, барем да го сослуша.